Здраво, јас сум Славица Донакова од Скопје. Пред 13 години се сретнав за прв пат со компанијата Forever Living Products во тежок момент во моето семејство, кога приоритет ми беа производите. Како корисник, желбата да ги купувам производите по пониски цени ме насочи да ја прочитам деловната политика и почнав да истражувам за начинот на заработка и за системот на мрежниот маркетинг, за кој дотогаш и немав слушнато. Присуствував на маркетинг обука со нашиот кантри менаџер Стефан Стаев во Holiday Inn во Скопје. Ми се допадна дека во Forever може секој да успее, без разлика на возраст и образование и без претходни познавања. Ми се отвори еден хоризонт на можности за кој не сонував дека е тука пред мене. И тогаш донесов одлука да започнам со сериозна работа, како хоби, бидејќи сум вработена, и почувствував можност и убавина дека со Forever можам да одлучувам кога, колку и со кого ќе работам. Ме привлече и моментот дека овде навистина трудот се вреднува и сте наградени соодветно. Овде се добиваат признанија за секој успех. Не сте сами. Благодарам на мојата спонзорка Катерина Трајчевска, која ми го покажа патот до успехот. Пред Forever, мојот живот се сведуваше на секојдневни исти активности: куќа, работа, куќа, стравување и несигурност од отпуштање од работа, непроспиени ноќи за решавање на финансиската состојба во која се најде моето семејство, немање можност за остварување на основните животни потреби. Мене лично, можеби се повторувам, но тоа е мојата приказна, тоа е моето зошто, желбата да обезбедам средства за пристојно детство и квалитетно образование на моите деца. Forever ми овозможи мојот сон да стане реалност, да запознам нови пријатели, бидејќи јас ги сакам луѓето, сакам да се дружам и не барав ништо од нив. Наместо тоа, јас им понудив можност да се вклучат и бидат дел од мојот тим, да ги променат нивните животи за секогаш. Посетив прекрасни предели во Македонија и пошироко, кои можеби во друга прилика и немаше да ги посетам. Почувствував финансиска слобода. Forever ми овозможи да го променам начинот на размислување, животот и животниот стил. Постигнав личен развој. Ја победив несигурноста во мене. Патот до успехот не беше лесен. Наидов на многу предизвици, препреки, работев до доцна во ноќта. Не бев разбрана од дел од семејството и од пријателите. Патував во градови на закажани средби, со стар автомобил, со автобус, за многу пати да се случи и да не се појави никој на закажаната средба или во текот на патувањето да најдат изговори зошто се откажува. Тоа не беше причина јас да се откажам. Мојата желба за подобро утре направи да бидам истрајна, упорна и успешна. Мојата одлука и големата желба да бидам дел од успешните во Forever, мојот сон ме водеше кон целта. Јас го исполнив мојот сон. Следете го и вие вашиот сон. Јас сум Славица Донакова, јас сум Forever.